Поради интересот за згрижување деца на училишна возраст, а со цел позитивно да се одговори на барањата на нивните родители, детската градинка Павлина Велјанова планира да отвори една група за ваква намена. Постапката за отворање на детската група е веќе започната и се предвидува со неа да се обезбеди целодневен престој за деца на возраст меѓу 6 и 10 години. Функционирањето на ваквата возрастна група ќе биде во рамки на просториите на детската градинка, односно во објектот Ѕвездички што се наоѓа во населбата Усова Чешма. Еден од условите за да може да се комплетира постапката е Советот на општина Кочани да даде согласност за тоа, поради што веќе е доставено и писмено барање. Во него стои дека веќе се обезбедени соодветни просторни услови и опрема според пропишаните стандарди и нормативи за вршење на дејноста, а што е во согласност со Законот за заштита на децата. Дополнително, од Министерството за труд и социјална политика ќе се обезбедат финансиски средства за покривање на трошоците за вработување на еден воспитувач за деца на возраст од 6 до 10 години, што исто така е определено со нормативите за вршење на дејноста. Со оглед дека детската градинка Павлина Велјанова е под директна надлежност на локалната самоуправа на Кочани, неопходно е да се добие согласност за отворање на планираната возрастна група. Писменото барање веќе е на дневен ред на претстојната седница на Советот на општината, што треба да се одржи в среда на 13 ноември. Доколку советниците дадат позитивно мислење, се очекува во најкраток рок да се комплетира постапката за отворање на групата за згрижување деца на училишна возраст.